Охридско лето е потврда за нашиот идентитет и потврда дека сме дел од европската култура, а другото е лага, рече министерката за култура Бисера Костадиновска-Стојчевска синоќа пред присутните во Античкиот театар на отворањето на 62-тото фестивалско издание. Според министерката, од нас зависи дали ќе го надградиме идентитетот. Во нашето минато нема ништо од што би се срамеле, за да мораме да го вртиме погледот во него. Од нашиот јазик и нашата музика и нашите слики и нашите книги и нашите ора и нашите куки и нашата кујна, се идентитет. И тоа што сме македонци е идентитет. Идентитет што го наследуваме, а од нас зависи дали ќе го надоградиме, ќе го носиме во срцето или само ќе го вртиме по употреба низ уста. Покровителот на Охридско лето, председателот Пендаровски, пред да го прогласи фестивалот за отворен, цитирајќи го Франц Кафка, кажа дека од уметност на живеење преминавме на уметност на преживување поради изместените вредности и губењето на моралот. Сите уметности и служат на најголемата уметност, уметноста на живеење на земјата. За жал сведочиме дека во епохата на информацијско-технолошки и научен развој без преседан, наместо луѓето да бидат посигурни и посреќни, живеењето на многу места во светот се претвора во борба за власт, доминација над другите и обседнатост со материјалното. Сведоци сме на војни конфликти, глобални здравствени закани, непочитување на човековите права и слободи, понижување на достоинството, тектонско изместување на вредностите и губење на моралниот компас. Фестивалот започна со концерт на докажаните 4 италијански тенори. Тие изведоа арии и популярна класична музика во придружба на оркестарот на нашата национална опера и балет под диригентство на маестро Лоренцо Бицари.